Znači, ne znam koga održao presot od LDP, međutim, LDP se LDP, znajte, to je na zabavan izgradot. Očigledno deka neko što ne ga razbira raboti da ga održao presot, ne znam ko je, no koji da je. Očigledno, evidentno je deka LDP ja ima posljednata šansa što će izgubi. Значи тие знаат дека ќе ги изгубат овие избори и ви тврдам и ви гарантирам дека ниту еден од листата на нашите битолчени на ЛДП нема да влезе во парламентот. Дури мислам дека и нивниот прв кандидат кој што доаѓа од Скопје, не знам што бара во петата изборна единица, мислам дека и тој ќе ги изгуби изборите. Има некоја минимална шанса, но дефинитивно ризикуваат да бидат политичка партија која што ќе биде избришана од политичкиот живот на Република Македонија. Значи, дали јас ќе бидам градоначелник или пратеник, апсолутно тоа не е нивна работа, но како и да е, значи, тоа што сме кандидати на петата изборна единица, на листата на петата изборна единица, значи максимална победа и убедлив пораз на СДСМ, ЛДП и сите опозициони партии, кои што едноставно го загадуваат просторот за политичко действување и кои што едноставно не оставаат простор за креација и креативните личности.